Низ годините на новинарска професија сум се соочила и со пријатни и со помалку пријатни моменти. За оваа прилика одлучив да извојам еден гаф кој што го направив кога бев уредник на едни вести на 1. јануари. Тој ден обично вестите почнуваат со прославата на градскиот плоштад во Скопје, прослави на кои морам да сум искрена и да кажам дека ретко одам и ретко знам што се случува. Тој ден ги прашав колегите како поминала прославата на градскиот плоштад и видов на портали како поминала забавата. И од тука напишав најава дека на полноќ новата година била дочекана со звуците на Радецки марш. Но тоа не било точно. Маршот се свирал во текот на вечерта, но новата година била дочекана со Виенскиот валцер. Грешката беше очигледна затоа што музиката беше автентична и точна, но мојата најава беше погрешна. Вестите завршија, се сеќавам дека веднаш во редакцијата дзвонеше еден наш познат македонски режисер кој што ми укажа на грешката, се извинив, грешката ја поправив за следните вести. Иако беше ненамерна, сепак информацијата беше погрешна. Сега се присетувам и на помлади кога ја почував новинарската кариера, дека јас сум била жртва на така наречените партиски брифинзи во трка да стигнеме до ексклузивна информација, посебно се интересни оние кадровски решенија кои ќе биде кои ќе бидат новите министри кога има реконструкција, кога има рокади. И неколку пати се случило моите извори да тврдат дека 100% фикс ќе биде одреден човек на таа позиција и верувајќи им сум ја објавила таа информација. Потоа се случило во последен момент кадровската политика да испорача друго партиско решение. Поентата ми е да кажам дека грешки во оваа професија се случуваат. Дали од желбата да бидеме ексклузивни, дали од младоста и неискуството. Некогаш се случуваат и грешки од брзање затоа што ние новинарите сме секогаш во трка со времето, но смидам дека има еден многу друг важен момент, а тоа е отвореността на институциите. Доколку институциите се подготвени да ни понудат вистинска, навремена, точна информација, да дадат вистински одговор на прашањата кои што се поставени, мислам дека и грешките во оваа професија ќе бидат помали. Од друга страна, исто така, мислам дека и публиката веќе треба да препознава кога се работи за ненамерна грешка, за грешка која што била направена од брзање, но кога се работи и за намерно пласирана на лажна вест, вест која треба, која има намена да му наштети некому, да обвини некого без доволно докази. Од друга страна, и ние новинарите треба да сме доблесни и да се извиниме за грешките кои што ги правиме и само на тој начин ќе ја вратиме довербата на публиката која што во изминативе години и те како ни е намалена.